Менаџерите на Штипската клиничка болница оваа година ја завршуваат со планови за набавка на нова опрема и инвентар за догодина. Самиот акцелератор се гради и објектот и донесувањето на истиот во придружба на компјутерскиот томограф, кој што ќе биде заеднички со акцелераторот за брза процена на пациенти од заболени од карцином. Набавка на опрема од типот на артроскопија, значи, нови столови за преглед, оперативни столови, размислуваме, значи, за наредната 2016, како и друго во рамките на програмата на Министерството. Во меѓувреме, општината го промени урбанистичкиот план и издаде дозвола за градба на нов болнички објект, што значи сега се зависи од државата. Се надевам дека оние технички формалности кои што се при крај, бидејќи кредитот од Светската банка, каде што има малку поголем број на документација за средување, ќе биде завршен, и она што е ветување пред граѓаните, клиничката болница, која што е еден објект импозантен и кој што е примарен објект за Источна Македонија, ќе почне да се гради и нашите сограѓани ќе го добијат тој објект. За пациентите ова се добри најави, секако доколку не остане се само на зборови. Па треба, се треба тука, како не? Гледа се што треба. Се нови треба, гледа се, овие болниците тука се катастрофално. И никако не можат услугите да се онедуваат. Треба, обавезно треба апарати да имаме нови од тие што ги кажуваат, што ги пофалат, дека комајаго народот 50 посто сме болни и повише. Бе, болницата е, не знам што да кажам. Лоша ситуација ли? Ептен, скоро лежат за никаде, немам зборови што да кажам. Годинава Штипската клиничка болница ја заврши со воведување на нови методи за лекување во офталмолошките болести. Извршени се неколку успешни операции од областа на неврохирургијата и ставени се првите стентови. Од друга страна, мамографот сѐ уште не е ставен во употреба, колоноскопот исто така не работи, а зградата на физикалната терапија е пред распаѓање, а условите таму се катастрофално лоши.